Дополнителната настава е само една од можностите генерациите што се раѓаат и раснат во туѓина да не го заборават мајчиниот јазик. Ова се моменти од еден час на ваквата настава. Час, часови, на кои овие дечиња се собираат најчесто еднаш неделно да поразговараат на својот мајчин јазик, да научат нешто за својата татковина, за Југославија, за Македонија. Да говорат онака како што се говори во нивната татковина, без оглед на тоа дали се родени во неа или во туѓина. И тие, барем тогаш кога наставникот ќе ги праша, одговараат македонски, заведнаш потоа кога ќе седнат своето другарче на германски да го прашаат како одговориле. На германски исто така разговараат и на одморот, на редовната настава во германското училиште, во миговите на играта и дружењето со своите соседи германци. Впрочем, нека моментите што ги забележавме во неколку места во Германија кажат повеќе за дополнителната настава, за проблемите со јазикот, за она со што секојдневно се среќаваат овие дечиња и нивните родители и наставници во оваа земја. Како се вика нашата поширока татковина, кој знае се дигани на рака да видам? Ајде, Неџо. Нашата поширока татковина се вика Социјалистичка федеративна република Југославија. Много убаво, седни си. Друг кој ќе ви повтори како се вика нашата татковина? Ајде, Бајрам. Нашата поширока татковина се вика Социјалистичка федеративна република Југославија. Така, много убаво. Од колку републики ученици е составена, односно кои републики ја сочинува нашата татковина? Ајде, Оркан. Нашата татковина сочинуваат 6 републики и 2 автономни покрајни. Ајде на картата да ни покажеш, да видиме. Социјалистичка република Македонија со главен град Скопје, Социјалистичка република Србија со главен град Белград, Социјалистичка република Црна Гора со главен град Титоград, Социјалистичка република Босна и Херцеговина со главен град Сараево, Социјалистичка република Хрватска со главен град Загреб, Социјалистичка република Словенија со главен град Љубљана и 2 автономни покрајни. Тоа се покрајна автономна покрајна Војводина со главен град Нови Сад и автономна покрајна Косово со главен град Приштина. Много убаво. Љубе Бишковски, наставник по дополнителна настава на македонски јазик во местото Ниртинген, во близината на Штутгарт. Ве молам, кажете ни колку ученици ја посетуваат оваа ваша настава и на кои проблеми наидувате во наставата? Јас работам во повеќе места, повеќе градови. Меѓувремено четврток работам во Ниртинген. Имам вкупно 16 ученици на дополнителна настава по македонски јазик и можам да речам дека донекаде сум задоволен од мојата 3-годишна работа во Германија. Нормално дека наидуваме на големи потешкоти во однос на работењето. Во прв ред што нашите дечиња ученици се скоро 90% родени во Германија овдека и уште од нивното раѓање па кроз тие рани години децата посетуваат германски предшколски установи, така да на нашава настава доаѓаат само еднаш во текот на една недела и тоа 3 сати, мислам, работиме после пладне, од 2 до 5 сатот на вечер. За време на ова дополнителна настава се изучуваат мојата татковина, тоа е запознавање на општеството и мајчин јазик. Претежно, значи, овие 2 предмети, бидејќи во редовното германско училиште ги учат другите предмети. Со какви учебници се користат децата и дали до вас пристигна долго подготвуваниот учебник Мојата татковина? За жал можам да речам дека овие 3 години се уште работиме по учебниците кои се користат во нашата татковина, што ги користат нашите редовни ученици кои работаат, мислам, 5-дневна работна недела. Меѓувремено, еве веќе другите наставници од нашата татковина ја користат долго очекуваната книга Мојата домовина, односно Мојата татковина, која мислам дека доста е обогатена
содржини кои се сепак достапни за далечните земји, за туѓина. Па во очекување сме и ние дека ќе ни стигне за неколку дена првата книга, Моја татковина, и ќе се служиме со учениците од прво до трето оделение. Другарката Станка Негован е наставник по хрватско-српски јазик исто така во ова место. Кои се вашите искуства и проблеми во врска со оваа настава? Nastavnik sam razredne nastave i radim u Nürtingenu već 6 školskih godina, no u početku je bilo i većih poteškoća, većih problema u radu sa djecom, ali u posljednje vrijeme, odnosno otvaranje malih škola, nemamo više takvih problema, a isto tako problemi su sve manje dolaskom novog udžbenika Moja domovina SFRJ, jer udžbenik je toliko bogat člancima, ilustracijama, sadržajima i na taj način smo omogućili da nastava bude kvalitetnija, a kako rekoh, otvaranje malih škola, djecu pripremamo za niže razrede, učimo ih u malim školama materinjem jeziku kroz igru, pjesmu, priredbe, akademije, kola i tako dalje. Dakle, reklo bi se, problema uvijek ima, no druženjem sa djecom i u malim školama i na nastavi, a uz novi udžbenik sve se to nekako lakše savladava. Ja se vikam Mustafi Orhan od Velevarda. Колку години си во Германија? 6-7 години. Ja se vikam Selmani Bajra i ida od ceo Velebarda, Makedonija. Колку години имаш ти? 11. Што работат твоите родители овде? Мојот татко работа на кој получен ке работа ке Sonnenflex и мајка ми работа во Energenda. Ja sam vikam Gülcan Ali. Ja se vikam Zamira Selmani i sam u Jugoslaviji rođena i А кај живееш сега овде? u Germanija, Во кое место? Nürtingen. А твоите родители што работат? Ne znam. Ja se vikam Zumbule Demirova i imam тука sam јас u peto odeljenje. Ich heiße Zumbile Demirova und wohne hier in Nürtingen. Ich bin hier in der jugoslawischen Schule in der 5. Klasse. Ich bin hier geboren in Nürtingen, wo der Spielplatz ist. Und mein Vater arbeitet in Metabo. Ich heiße Gülcan Ali. Ich gehe in die 2. Klasse und in die jugoslawische Schule in die 1. Klasse. Ако на првата генерација граѓани од нашата земја што доваѓаше во Германија на привремена работа и беше проблем германскиот јазик, на втората и третата генерација веќе е проблем македонскиот јазик. Што мислите вие? Колку е тежок овој проблем? Па видете, на часот сами слушнавте. Гледате дека дечињата многу тешко зборуваат на мајчин јазик. Ние правиме напори, правиме обиди преку наставата, преку договорите на родителски средби, да во семејствата родителите обавезно го користат мајчиниот јазик. Значи, мислам во тоа доста имаме постигнато. Меѓувремено, условите, средината во кој детето расте и се развива, посетува школа, тоа ни представува една голема потешкотија која што гоускратува она да детето скоро по цел ден го зборува немачкиот јазик. По завршувањето на часот се сретнавме и со Мустафи, кој е родител на 2 дечиња што ја посетуваат оваа настава. Ве молам, кажете ни, што мислите како родител за тоа, дали децата со оваков начин на настава можат да го зачуваат знаењето на македонскиот јазик? Па јас мислам дека можат и со помош од нашиот наставник и со помош од ние, од родителите, кои дома исто
се трудиме да мајчиниот јазик да не го заборават децата. Вие имате две деца. На која возраст се? Децата ни се на возраст, Свен е 10 години, во август, на 26 август ќе има болни 10 години, а Оливер ни е 3,5 години. Постарото веројатно оди на училиште. Во кој оделение оди? Тој оди во трето оделение во Офенбург, во германско училиште. Дали вашето поголемо дете ја посетува дополнителната настава по македонски јазик во Офенбург? Детето наше не ја посетува дополнителната настава во Офенбург заради два разлога. Едниот разлог ни е школото доста далеко, а другиот разлог децата што одат на школа кај нас тука наставата е многу слаба и не можат, мислам, колку ги учат децата не се баш како кај нас, не можат. Има ги деца по 15 по 16 години се не знаат уште половина кирилицата не ја знаат. Се викам Усаинова Мерадија. Дојдов во Германија 69 година, скоро 14 години сме во Савезна република Германија. Се омажев тука, имам 4 деца. Децата одат во македонска школа, уедно ние зборуваме дома не само македонски, зборуваме турски јазик. Меѓутоа децата мајчин јазик е, не може да откажеме од мајчин јазик. Сакаме децата да учат македонска школа пребидејќи нашата татковина е Македонија. Јас се викам Виолета Спасова. Јас тука се родив. Мојата мајка и тато се во Облешево. На моите другарчиња ќе испеам германска песна. Rotenkirchen ess ich gern, schwarze noch viel lieber. In den Kindergarten geh ich gern, alle Tage wieder. Platz gemacht für die feinen Damen. Saß ein Kuckuck auf dem Dach, kam der Regen, mach ihm nass, saß die Sonne und tief, diese soll jetzt bei mir sein. А Виолета, кажи ми сега, знаеш ти некоја македонска песничка? Тоа е. Јас се викам Мицо Стојчев од село Облешево, а сега се наоѓам во Немачка. Дојден сум 1969-та, сега до јуни ќе направам 15 години пуни. Па секој мислење е да се вратиме поскоро назад, али сега баш моментално још, али може за година најкасно дека мора да се вратиме, бидејќи сино ми е у Југославија на школа, а ќерката ми е тука, треба да појде исто другата година на школа и да не ќе приморани се вратиме назад. Се наоѓаме во домот на семејството на Љупчо Ивановски и Чанија Ивановска. Заедно со нас е и нивниот син Елвис. Познато ни е дека Елвис оди во второ оделение на училиште и дека посетува настава на германски јазик. Како се снајде на училиштето и дали сте задоволни од неговиот однос према учењето и неговиот успех? Можеме до сега да кажеме, добро е. Добро. Со диктат беше малце слаб, а се плакаме, мисля, учителката ви кажахме дека доваѓа 2 пати неделно и подобар е, мисля, за диктат, за пишувањето. А со јазикот, за немачки нема проблем. Елвис, веројатно, поред контактите и разговорот со вас на македонски јазик, посетува и дополнителна настава. Да. Колку пати неделно таа настава се одвива овде и дали има некои резултати од неа? 2 пати неделно и да кажеме да е едноставно доволно не е, дека стварно е 2 пати неделно што може да научи дете, него ипак сме задоволни што го имаме и тоа. Јас се викам Елвис Ивановски, сам 9 години и идем у второ оделението. Јас изведувам настава на македонски јазик во местата Бретен, Калструје, Офенбург и Манхајм. Наставата изведувам на македонски јазик, има вкупен број на ученици 98, а се зголемува некојаш бројот, некојаш се намалува. Меѓутоа поголемиот број на ученици се од прво до четврто оделение, а се усипува бројот од пето до 8 оделение. Имаме многу тешкоти во врска со изведувањето на наставата, со тоа што
немаме доволен број на учебници на македонски јазик, од една страна, од друга страна и се уште не ја имаме добиено книгата Југославија мојата татковина, иако се зборуваше долго време дека е отпечатена на македонски јазик, но се во подрачјето во Германија не е досега стигната. И друг проблем што немаме на пример географски карти на Југославија на Македонија, помал број имаме, и трет проблем што представа тоа е звучен материјал снимен од нашите школски радиоемисии во Скопје, што многу би ни користеле ако имаме на ленти да ги презентираме пред учениците. Ако вака се обезбедат тие материјали, сметаме дека наставата се одвива поубаво и ќе реализираме програмата што е предвидена од заедницата. Јас се викам Роза Спирова и сум од Македонија, од градот Виница. Тука ја посетувам основното училиште во Бретен, одам во 8 оделение, а ми остануваат уште 2 години да завршам 10 оделение. После тоа мислам да се вратам назад во татковината и таму да продолжам во школа. Овде ја посетувам дополнителската југословенска настава на македонски јазик. Уште од маличка се трудам да не го забравам мајчиниот јазик. Јас се зовем Адрич Ромео, роđen sam u Bretenu, pohađam jugoslavenskú dopunsku školu Ive Lole Ribara. Idem u muzičku školu, imam mnogo prijatelja. Naučio sam materni jezik moje mame. Во ова место престојуваат и повеќе дечиња од другите републики на нашата татковина. Каква е соработката помеѓу овие дечиња, ќе го прашаме наставникот Ѓуро Негован. На нашем području, osim nastave na hrvatsko-srpskom ili srpsko-hrvatskom jeziku, imamo još 2 odjeljenja, to je jedno na makedonskom jeziku i jedno na slovenskom jeziku u Kirchheim Teku. Možemo reći da je saradnja između nastavnika vrlo dobra, a isto tako se djeca na školskim odmorima i prije nastave druže, često puta i na njemačkom jeziku, ali uglavnom nema nikakvih poteškoća da se ne bi prepoznali da su Jugoslaveni. Mi organiziramo zajedno proslave naših državnih praznika na kojima učestvuju paralelno sa djecom na srpsko-hrvatskom jezičnom području, djeca na makedonskom i slovenačkom jeziku. Osim toga, mi u našim klubovima imamo folklorne sekcije, muzičke sekcije koje također posjećuju paralelno sa djecom iz ostalih republika, djeca iz Makedonije i Slovenije, a isto tako organiziramo odlazak omladine na radne akcije u domovinu. Искуството кое што досега нашите поранешни колеги го користеле во однос на посета на татковината игра доста важна улога во вклопувањето на учениците во мајчините училишта, зближување со другарчињата, обогатување на јазикот и запознавање на поблиската и подалечната татковина. Со тоа и ние прошлата година со мојот колега направивме еден обид така да нашите дечиња ги однесовме во Скопје во посета на наставата беа една недела. Од тоа оставивме длабоки впечатоци меѓу другарчињата од таа возраст, а исто и тие на нас ни оставија, па понатака мислам дека таа традиција треба да продолжи и тоа доста ќе помогне за обогатување, за сознавање, за сакање на мајчиниот јазик. Јас се викам Зейнепа, уделена идам у 600, 11 година имам. Јас се викам Демиров Басирган, одам у 600 деление и имам 12 години. Играм фудбал у ФЛ0 на Нертинген. Што играш? Фудбал. А на твое место, на твое место, што играш? Голман, дека? 4. Четврта, халф. Ja.
Ja. Ja sam Vika Salija Ali, odam u 7. odelenje i ja se odam u školu u 7. odelenje. Ja se vikam Zulfikar Demirov i dojdam od Štip i odam u 6. odelenje. Ja se vikam Zendi Demirov, jaz dovađam od Štip i jaz isto igram futbal v FA09 i сега вие ќе играеме за бокал, за пек ќе играеме и Ова е нашето овдешно училишно секојдневие. Секојдневие во кое денес, утре ќе треба да се вклопат дечињата што досега ги гледавме и слушавме. Неоспорно е значењето на дополнителната настава за младите во Тукина. Неоспорно е и тоа дека нејзи понатаму треба да и се посветува потребното внимание, со цел таа да овозможи да не се заборави мајчиниот јазик, да ги подготви децата тогаш кога ќе се вратат што полесно да се вклучат во наставните текови во вдешното секојдневие.